Единствената трибина на градскиот стадион во Пехтево беше преполна со любителите на фудбалот од целиот исток, а најповеќе ги имаше Штип, кој сака да го просадат клубнот преворот Кит го скупи. Тренерот Рајчи Сенев едноставно го испреврте тимот, одмарајќи повеќе стандардни проватинци со констатација дека сака да се надигрува со провалиго со Шкупи, па кој е подобар нека оди понатаму. Но силата на Кит Го е токму во тоа што има драгоцен потенцијал, составен скоро од 22 квалитетни играчи кои знаат и умеат секако да победат. Уште во раната фаза на надпреварот, поточе во 12-та минута, Кит Го изведе брилјантна акција во која Маријан Ташков одлично асистираше кон Мартин Димовски, овој со теледиригиран центар шут го пронеде Мартин Стојанов, кој со глава постигна гол за воство од 1:0 за Кит Го, за голема радост и на играчите на теренот и на гледачите на трибините. Во 25-та минута се случи жесток судир на работ на 16-тикот помеѓу голманот на Кит Го, Мирза Дураковиќ и гостинскиот играч Бажи Лиовски во борба за позиција, по која судијата Јосип Бартон додали црвен картон за домашниот голман. Така Дураковиќ замина теренот право со амбулантно возило во Коцанската болница, а во принудната замена излезе Дујовски и во игра влезе резервниот голман Стојан Богдановски. Во вториот дел во игра влезе гогетерот Боба Марич и во првиот контакт со топката упати силен волеј удар, но стативата беше сојузник на голманот на Шкупи Игор Алексовски. И во судиското продолжение во 95-та минута Мартин Стојанов повторно изненади одбраната на Шкупи и ја пласираше топката во мрежа за конечен резултат Кит Го Пехтево Шкупи 2:0. Гледачите на нозе ги проследија последните 5 минути, за да на крајот, за прв пат во историјата на клубот, течеше слоганот Кит Го, Кит Го, како награда за беспроштедната борба на сите играчи и историскиот триумф против една праволигашка екипа, Шкупи, која неодамна против Глазгов играше во Европа, а сега падна од второлигашот Кит Го на добриот стар исток. Тимот на Брегалница на гости ја победи екипата на Поешево со високи 8:0.